Скопје започнува со реформа во градската администрација. За прв пат во историјата на градот се воведува внатрешна контрола за работата на вработените во градската администрација. Крајна цел ни е да обезбедиме подобри услуги за сите граѓани на Скопје. Денеска издадов налог да во рок од два месеци внатрешната контрола изготви регистар на сите постојни несработени предмети во градот, а во чии рамки во исто време ќе ги категоризира предметите по тип и време за постапување. Целта е да се спречи закочувањето на постапките, целта е граѓаните да бидат поштедени и од стрес и од изгубено време, талкајќи по шалтери, од канцеларија во канцеларија. Целта е конечно да ги извадиме сите предмети надвор од фиоките. На пример, определуваме категорија по специфична тежина за колку работни денови треба да биде сработен еден предмет. Пример, данокот на промет би се пресметувал за 5 дена. Данокот на имот би се пресметувал за 10 дена. Лиценцата за такси возачи би се издавала за 30 дена. На овој начин ќе ја вратиме ажурноста во работењето, со што граѓаните ќе добиваат навремени и ефикасни услуги. Системот предвидува секој од вработените во градската администрација да може да добие свој фајл и по основ на извештаите кои што ќе ги доставува внатрешната контрола, ќе добие досие на неговата ефикасност во работењето. Секој вработен ќе биде оценуван по основ на тоа во колкав рок и колкав број на предмети одработил согласно правилникот кој што го имаме утврдено како градска администрација. Од понеделник, сите граѓани кои што имаат активни предмети или ново поднесени предмети во администрацијата на градот Скопје, било каков проблем ќе може да пријават во внатрешната контрола на имејлот kontrola@skopje.gov.mk. Пријавете, воколку вашиот предмет не се сработува брзо, пријавете, воколку вашиот предмет не се сработува на време, пријавете, воколку осетите дека имате непринципиелни побарувања од градската администрација. Наша цел е да работиме за зголемување на квалитетот и брзината на услугите кои што како град, како сервис на граѓаните, ги даваме токму на скопјани. Работиме одговорно и транспарентно. Скопје мора да биде услужен и отворен град кој што на своите граѓани ќе им нуди услуги онакви какви што заслужуваат, бидејќи скопјани живеат во европска метропола.